Здраво на сите! Денес ќе правиме пивски гулаш со телешко месо. А за рецептот ни е потребно 1 кг телешка удина, 8 главици кромит, 2 поголеми компири, 300 мл пиво, неколку чешниња лук, една лажица мелен црвен пипер, една лажица доматно пире, неколку листови ловор, половина китка Макдоналдс, масло за јадење, сол и мелен црн пипер. Месото го сечеме на помали коцки. Главиците кромит ги сечкаме на поголеми парчиња. На подлабоко тенџерен оган оставаме месото и готвиме додека водата на месото не испари. Откако водата на месото ќе испари во тенџерето, го додаваме сечканиот кромит и промешуваме. Ставаме една лажица маргарин и налеваме масло за јадење. Го пржиме месото заедно со кромитот. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер, ја ставаме мелената црвена пипер, доматно пире и промешуваме. Потоа во тенџерето налеваме 1 литар врела вода и неколку листови ловор. Затвораме со капак и месото го оставаме 60 минути да се вари. Во меѓувреме на даска сечкање компирите ги сечкаме на помали коцки. Чешнињата ги сечкаме на листови. Макдоналдсот го сечкаме на поситни парчиња. После 60 минути во тенџерето ги додаваме компирите. Чешнињата лук. Ситно сечканиот Макдоналдс. Налеваме уште 1 литар врела вода и на крај го налеваме пивото. Ги промешуваме состојките и месото го оставаме на тивок оган да се вари. Тенџерето со свареното месо го тргаме од огън. Од пивскиот гулаш со црпалка ставаме на чинија за сервирање и послужуваме.
Се надеваме нашиот рецепт ви се допадна. Доколку сакате повеќе наши рецепти, претплатете се на нашата YouTube страница, лайкнете на нашите видеорецепти, коментирајте и споделете на вашите најмили. На здравие!